За жал, знаете дека и нашата заедница директно е погодена. Ние имаме осум студенти меѓу загинатите, има повредени фамилии кои што се силно погодени од целата оваа трагедија и универзитетот веднаш, уште од самиот почеток, почна заедно со студентските организации, почнавме да работиме на некој начин да ги санираме последиците и да им помогнеме на колегите кои што беа директно погодени. Универзитетот во таа соработка со поддршка на МОН и Универзитетската комора веднаш отвори Центар за психолошка поддршка, во која што ние ќе продолжиме да го поддржуваме тоа како активност се додека е потребно. Тоа е во рамките на Факултетот за образовни науки. Испративме инструкции до сите колеги професори како да постапуваат, како да им помогнат на студентите на кои што има потреба. Уште еднаш ги повикувам сите студенти да ги искористат капацитетите кои што им се на располагање.